Таа не само што не го загрозува македонскиот национален идентитет, посебноста на македонската нација, македонскиот јазик и македонскиот модел на соживот, туку ги реафирмира и ги зацврстува како никогаш досега. Во пракса, спогодбата ќе донесе етаблирање токму на нашиот идентитет и ќе ја надмине сегашната ситуација на вечна борба со оспорувано именување, несоодветна придавка за јазикот или за народот. Со конечната спогодба ќе имаме во Европската Унија и во другите меѓународни организации печатење на документи на македонски јазик во македонски превод. Во точка 2 се споменува и се цитира Уставот. Мислам дека сме должни да бидеме искрени, тоа им го должиме на граѓаните. Како што не може идентитетот да се брани компрометирајќи го, тоа всушност се случи со процесот на антиквизација, така не може Уставот да се брани кршејќи го.